главна тема, може да се каже, не само во Охрид, Струга и ширум Македонија, беше ниската кота на Охридското езеро. Обвинувања во голема мера пристигнаа до Елем за прекомерно испуштање на водите од Охридското езеро, со што се допринесло, значи ова е цитирам, од одредени невладини здруженија кои што ете сите обвинувања ги патуваа спрема Елем дека прекомерно се испушта водата од Охридското езеро со цел поголемо производство на електрична енергија на штета на Охридското езеро. Дали беше тоа токму така? Што се случуваше со езерото? Која е моменталната кота на езерото? Дали има можност да се испушта уште? Дали се затворени испустите во Дримова? Се само дел од прашањата кои што денеска е велично ги упатувам на директорот на Елем, поточно подружница на Елем, која што е со селиште, така во Струга. Значи, дел од прашањата кои што ги упатиме токму кон директорот на Хец Црн Дрим, подружница на Елем во Струга, со селиште во Струга, нели? Дел од прашањата, среков, еве, може ли да започнеме во моментов колкава е котата на Охридското езеро? Последните мерења кои што ги добивате. Добро, благодарам што дојдовте да го слушате и мислењето на подружница Хец Црн Дрим. Многу често различни субјекти, поединци, групи, организации сакаат да коментираат работењето на Елем или нивото на езерото, а многу ретко па некој доаѓа овде да се информира изворно како ние тоа регулираме и дали сме во границите на регулација или не сме. Па за почеток од кај да почнеме? Ние не даваме често изјави на такви поединци или групи, затоа што ги сметаме за несериозни. Но овај пат мислам дека ескалира во многу медиуми, со многу невкусни напади, упатени кон една организација која што на вистина се грижи 50 години за регулација на езерото и за безбедност на граѓаните. И да се слуша против таква организација такви напади, си заедовме обврска да тоа го демантираме. Така, значи во моментов кукава е котата? Во моментов, ево, на денешен ден е на, според официалните мерења на УХМР, на минималното ниво, односно во веќе е во границите на обсегот кој што е дозволен за работа со езеро, со езерото. Дали ова значи? Значи котата на денешна дата е на, можам да ги покажам и официалните извештаи. Секојдневно ли ги добивате овие извештаи? Секојдневно ги добиваме и за нас тие извештаи се официјални и меродавни и тие дефинираат нашата работа и испустот од езерото. Ево ја котата. Може и камерата да регистрира. Покажува минус 7. И бидејќи летвата во Охрид е поставена на како нулта вредност да има 693 метри и 17 сантиметри, се што е под нивото од 17 го бележат со минус. Значи, 693, 10 е котата, што денес ти е измериле и зато стои бројка минус 7. Значи, ова е минималната кота на која што... Така се... Ова е минималната кота која што со закон е определена да осцилира Охридското езеро, односно минималната граница до која што ние може да го спуштиме езерото. Што е со оние податоци кои што ги дадоа од УХМР дека ова минимална кота, минатата недела, беше под 5 сантиметри, така тоа беше официално од УХМР? Е, тоа што е... И зошто се случи? Што предизвика некаква реакција е настанат и од дефект намерењето на инструментите од УХМР. И ево, ние сме добиле дури на 30 јануари допис во кој што меѓу другото не известува дека е утврдена разлика на податокот што го давал наблюдувачот во однос на реалниот водостој. Ние, ако ви ги покажам, ево, уназад, од 9 јануари, ево, сите неделни хидролошки информации, дури можам и да ги покажам на камерата, да се запознаем.
македонската јавност. Значи, уште од 9 е регистрирана кота, или ево на 11.1. од минус 4. Што значи, ако од 693.17, минус 4, значи 693.13. Тоа е кота што е во дозволените граници или обсек на работа на езерото. И се уште не е достигнат минимумот, затоа што минимумот што е определен во нашата водостопанска дозвола изнесува 693.10. И гледате дека во еден одреден период од минус 4, како да се закочила 3 недели котата, се до последниот датум 29.1. Ние имаме и вршиме и интерна контрола. Меѓутоа, секогаш има разлика од официјалните, зависно на горни или долни коти, од 3, 4 или 5 дури центиметри. И затоа, ако ќе дојдеме до минималните или максималните вредности, што треба да предизвикаат акција, отворање или затворање на истекот, нам ни се меродавни официјалните извештаи од УХМР. Негде околу 11, да речиме, или 12 јануари, нашата кота беше израмнета, ова наша контролна кота беше израмнета со нивната и покажуваше 693.13.14. Баш коментиравме и овде со стручните служби, еве, порано забележаните разлики од 3-4 цм, сега ги нема, исто покажуваат инструментите. После поминати 2 недели, на 28 негде јануари, нашите мерења покажува 693.10, значи ја постигнала минималната кота каде што ние имаме дозвола да работиме. Но гледате дека се уште официјалните податоци покажуваат дека е 3 или 4 цм над минимумот. По укажување на некои охриджени или од хидробиолошки завод. И тие реагираа. Да, дека се испратиле допис, дали е точно? Дека испратија допис до вас и дека укажуваа дека екотата намалена. И дека треба да се реагира. Имавте ли таков допис? До подружница Хесцандрим нема пристигнато. Доколку пристигнал во централата. Верувам дека на времено ќе ви информира. Како и да е, дали реагирале или не, забележена е во викенд, значи аномалијата, дека практично вистинското, реалното ниво е пониско, отколку тоа што е официјален извештај, и ние оведнаш понеделникот го затворивме на биолошки минимум. Так. Може ли од февруари да ни ги дадете податоците? Како се движи во февруари? Следните извештаи, ево. Ова ќе го кажав пред малце. Гледате официјалниот извештај дека на 31-ви не ни постои приказ на котата. Така. За наследниот ден па да ја стават кота од минус 11. Што значи, ако се одземе од 17, 11 доаѓа 693.06, односно 4 цм под дозволениот минимум. А нашиот инструмент покажува 10. Значи, сепак, она разлика што имавме од порано, од 4-5 сантими, сега се покажа како реална. Значи, нашиот контролен механизам, летвата, е на увид на сите граѓани, таа не покажуваше под минималната вредност. А официјалната, ево, пошто секој пат сме имали разлика, и овој пат се покажа дека постои таа разлика. Ево, февруари, како оди раст на котата? Значи, слушнавме некои изјави дека го постигнавме минимумот и дека со месеци нема да се поврати езерото или нема да ја достигнеме минималната вредност. Ево, гледате дека скоро секој ден по 1 цм расти нивото на езерото. За на денешен ден, 9.2, веќе ја имаме постигнато минималната кота.
се сретнали со ситуацијата и со Албанија, нели? Уште нешто да кажам. Беше доста експлоатирана во една емисија од експерти од Хидробиолошки завод, дека е битно да ја достигнеме котата 69317, која што ја сметаат за нулта. И имаше изјави дека за тоа ќе ни треба месеци, април или мај. Сигурно не е тоа така, многу побрзо расте котата и за две недели сигурно ќе имаме постигнато таа вредност. Дури акумулациите ние мора да ги припреаме во овај период да примат поголемо количество вода, затоа што се очекува веќе топење на снегови пролетни дотеци и набрзо ќе се соочиме со друга тема. Да, ќе чепнеме и дали Охридското езеро може да ги прими сите води кои што ќе се следат. Да. Значи ова е еден смирувачки тон кој што ни го давате дека потреба од паника не треба да има, од она што го видов од документацијата која што ни ја приложите, дека сепак езерото или ова една природна појава може да се каже, која што верувам дека сме имали изминати години, но сепак не сме алармирале до толку, вие тоа подобро го знаете. Но прашањето ми е дали контактирате со Албанија, значи често ли контактирате со службите таму, каква е ситуацијата во Албанија? Ние како подружница немаме комуникација со Република Албанија. Во конкретниот случај не гледам никаква поврзаност, а дека е добро да имаме, добро е да имаме, тоа може и понатаму да го соопштиме. Ние како ЕЛЕМ учествуваме во еден меѓународен проект, основан од ГЕФ, поддржан од UNDP. Управување со водните ресурси на езерото и по широко третирање на целиот Дримски базен. Во таа насока сигурно ќе се регулираат и меѓусебната комуникација, затоа што така се вика и проектот во самиот наслов. Овозможување на меѓународна комуникација и интегрирано или заедничко управување со водните ресурси и Дримскиот слив. Така. Значи, директоре, вие постојано следите, значи го достојат го следите. Зборуваме за минимална кота. Кажавме што се случи и како реагиравме кога паднавме под таа минимална кота. Уште еднаш ќе кажеме поради и тоа ни се случи поради проблем во инструментите на мерење, значи имаше проблем, ето и тоа се реши за откол. Так. Но која е максималната кота која што може да постигне водостојот на езерото, затоа што и во тој случај имаме проблем, нели така? Кои проблеми ги имаме во тој случај и како се реагира? Значи, да појаснам, нашата подружница не постои од вчера. Ние имаме генерации на стручњаци кои што ја следеле цела законска регулатива и активно учествувале во креирање на политиките на искористување на Охридското езеро и дефинирање на режимите на работа. Но секако не сме компанија која што дефинира минимум, максимум или истек, туку сме компанија што ги следи законите, водостопанската дозвола што имаме од Министерство за животна средина. Кога и како се определиле котите, минимум и максимум, тоа се уште во далечната 77-78 година, кога се донесла одлука на извршниот совет на Република Македонија за максимална кота да биде 693,75 м, а за минимална се одредува 693,10. Во тек на историјата на работењето на ХЕЦ Глобочица, ние постојано вршиме секојдневно мерење на коти и истеци, имаме извонредна богата база на податоци, значи низа на податоци по голема од 50 години, што нејзината анализа дава многу релевантни податоци. Под ова минимална кота многу ретко се одело во историјава, но некако што некој сака да тврди дека никогаш не се одел. Значи, многу ретко, но се случува во период на во сушни периоди или од некакви други причини
како што беше ево, ова година многу намалени дотеци и тоа се одразило да дојдеме до минималната кота. Имам овде на некои документи извадено. Сакам да покажам дека ево, во 90-та година котата била непрекинато под ниво 693.10 6 месеци. Или почнувајќи од 21 август трае до 7 декември. Значи и максималното и минималното ниво не се променило. 6 месеци била под минималното ниво. Ние во нашата подружница не сме добиле некои критики или елаборати со кои што ќе се укаже дека штетно влијаело или е голема штетата према Охридското езеро. Значи, нашата подружница секогаш во историјава имала повеќе проблем со големите води. Проблемот со поплавување, со проблемот со истек, со механизми за брзо растеретување на водниот потенцијал. И самата градба на електраната и дефинирање каде ќе испустот на вода од Охридското езеро, нивоата на градба на објектите, хидротехничките објекти кои што ја пропуштаат водата, све во почетокот во насока на сушење на струшкото блато. Значи, немало струшко поле, имало струшко блато. И често поплавување, струга било мочуриште во минатото. Тоа го успеавме. Ние како Елем сме компанија што цела заедница треба да сме среќни што ја имаме. Ние се навистина се грижиме максимално да не дојди и не памтиме дека дошло до поплавување, а посебно не од човечки фактор. Ево еден слайд ќе ви покажам. Овој график се вика крива на трајање на осцилации на Охридско езеро. Зошто го покажувам? Зато што, ево може да го регистрира камерата. Ние се ориентираме во експлоатација на езерото според научни критериуми. Црвенава линија представува линија на природни осцилации на Охридското езеро. Како било кога не бил вклучен Елем во регулација на езерото? Синава линија представува линија на работа на езерото, значи во откако го регулираме. Гледаме дека може да забележиме дека тие линии се скоро паралелни и нашата работа на експлоатација на водниот ресурс е идентична со природните. Бидејќи синава линија и над црвенава, може да се заклучи дека малце и сме го подигнале нивото. Подигнато е нивото на Охридското езеро и затоа многу ретко и доаѓаме до овие пониски коти. Ето, тоа било... Тоа беше да на некој начин образложувањето. Ево, црвената линија, гледате дека ако нема регулација, природата често знаела и да оди во многу максимални вредности и доаѓало до поплавување на струга. Имате, најверојатно, очекувате дека овој период ќе има многу повеќе вода што ќе се слее во езерото. Имате ли отприлика некои предпоставки како ќе се движи водостојот во следниот период? Значи, со топењето на снеговите, ви ќе кажавме, со затоплувањето на времето? Ќе ви одговорам, ние, значи, следејќи ги природните осцилации, тие се движат како синусоида. Најголеми дотеци се во март и април и мај, и тогаш нивото на езерото оди на нагорна линија и секогаш во јуни го достигнува својот максимум. Потоа во летните месеци почнува да се празни, се смалуваат врнежите, дотеците, снегот завршил со топењето. И во октомври, ноември се достигнуваат минималните вредности. Ние секоја година сме должни да го донесиме до некои минимални вредности, за да може да ги прифати
да ги прими водите кои што може да бидат подпросечни, просечни, надпросечни. Значи, ние мора да го спремиме за максималните води што може да дојдат, за да не дојде до поплавување. Ако го спремиме за просечни води, а да дојди малку поголеми, каде ќе ги носиме, тогаш таа вода ќе прелие и ќе бидеме изложени на критика како не сме ги доволно искористили расположивите ресурси на вода. За фријани, они кои што постојано шета, да речем, по крајзеро, видливо, тоа е она дека во моментов има помалку вода. Пред неколку години се сеќавам дека имавме доста висок водостој. Вие може би знаете точно и која година беше тоа. Значи, овие се начините на кои што вие реагирате, раководејќи се од податоците кои што ги добивате исклучиво од Управата за хидрометеоролошки работи. Значи, тие се најмеродавни во Република Македонија. Тие се најмеродавни и кога имаме судски спорови се користат тие податоци. Значи, понекогаш имаме спорови со граѓани за поплавување на ниви, за надминување на котите и тогаш се зема котата од УХМР. Е, каков е изгледот сега на брегот, како шо шетат охриджени и стружени шетат. Да. И проблемот не е во ниската кота. Таа е дозволена и порано кога идела на ова ниво, не се забележувале вакви острови и сушни области во самиот брег. Проблемот е многу поголем. Проблемот е со нанос кој што влегува во езерото од околните планини и од реката Сатеска, посебно. Тој нанос не се третирал од страна на човекот со некоја поголема акција. Може би се сеќавате пред 2-3 години, пред 2 години имаше чистење на тој нанос околу пристаништето. Значи, субјектот кој што ќе го реализира тоа се е помалку важен, но имаше нанос, огромен нанос. Так. Ако јужниот ветар го носи наносот во Охрид струга и го деформира дното на Охридското езеро, го прави различен од природниот, а кога дува северен ветар носи нанос на албанската страна и таму е, ако ги гледавте сликите од пред неколку часа имаше објавено како има и таму се исушило и таму има проблеми со... Ти беше образложено како било повлечено со 10 динази, со огромни веа. Беше, но си земаат за право стварно нестручни луѓе да даваат паушални, многу погрешни информации и кој доведуваат народот во недоумица дали на вистина нешто многу лошо му се случува на езерото. Нас не тоа болна точка на езерото. Значи, албанската изјава беше од албанска страна дека метар и половина се спуштило езерото и до таму се гледа брегот, докаде што бил длабочина метар и половина. А нашиот вкупен обсек на регулација е 65 сантиметри, од максималната до ова сега што е минимална вредност. Ние ако сега го зголемиме за 1,5 метар, езерото и Поградец, и Струга, и Охрид ќе бидат поплавени. Во моментот како се испушта? Во моментов, почнувајќи од тој ден 30-ти, се испушта минимално, биолошки минимум од 3,5 метри кубни во секунда. Може ли комплетно да се затворени водрин тие, како ви... Не може да се бидат комплет, значи, затоа да што мора да се испушта биолошки минимум, што е доволен да обстане живиот свет во реката Црндрин. Инаку ви должам одговор од прашањето, дали заради производство на струја, дали ние, дали сме се спуштиле под некоја вредност заради производство на струја. Тоа не е точно дека сме се спуштиле на недозволено ниво, затоа што ви објаснав дека минималната вредност што ја достигнавме е баш до вредноста што ни е нам определена како минимум. Дури е потребно и необходно во недостаток ево на енергија да се искористи цела расположива резерва. И заради тоа се одело до минимум. Зошто? Затоа што е навистина голема суша во декември и јануари и затоа што имало потреба од производство на електрична енергија. Но никако не одиме за сметка на енергија под минималната вредност. Во моментот кога достигна минимална вредност, ние
намаливме на биолошки минимум и веднаш се гледа од табеларниот приказ дека котата почнува секој ден скоро по еден центиметар да расте. И ево веќе е на вредно 6,9,3,17, што е веќе 7 центиметри поголема од нашиот. Односно, да. Значи минимумот веќе го имаме, потреба за панику што еднаш ќе кажеме нема, очекуваме поготово во овој период многу повеќе вода да се слие во езерото, така да ќе го имаме само и за тој минимум да. За многу скоро време. Инаку само за информација за граѓаните, што значи сушен период, ние имавме во ноември можеби највлажен месец, гледате како кривава, го покажува дотекот и котите, како во ноември за 4 метри пораснало Дебарско езеро, пример. А исто така во тој месец сме произвеле над планираното. Расте ем производството, расте во исто време и котата. Сите показатели во месеците септември, октомври, ноември покажуваат дека дотекот е многу поголем од просечниот за тој период во годината. Само за декември, наместо да дојди барем просечен дотек, ако не надпросечен, доаѓа 8 пати помал дотек од просечниот за овој период на годината. А планот за производство на декември се изработува до 20 ноември, значи еден месец предходно. И ако овие показатели на пораст на дотекот не се доволни, тогаш нема друга методологија за пресметка. Ево во јануари продолжуват сушниот тренд, но морам да ви покажам дека ние за производство на струја, ево се електраните Глобочица и Шпиље, зелената линија е остварено производство, а сината линија е планот за производство. Гледате дека ние и во двете електрани 62% произведуваме од планот за производство. А планот е направен според просечното производство за тој период. Така да не може никако да се каже дека за сметка на остварување на некој план за производство, дека сме го користеле езерото. Напротив, откако дојдовме до минимална вредност, ние го затворивме езерото и са производството оди спрема истекот и страничниот слив, што е директно од во Глобочичко и во Дебарско езеро. Директори, ние кога беше најактуелно во може би минатата кога контактиравме, вие не бевте во Македонија, токму поради тоа ова образложение го даваме токму денеска, но сепак доказ е дека воопшто не се криевте, туку напротив, многу отворено зборувавте, изборувате и кажувате за ова што се случува, дури со графички приказ на комплетната ситуација преку денови. Значи, затоа искрено, отворено ми се заблагодарувам, затоа што отворено, уште еднаш ќе кажам, проговоривте за оваа проблематика, која што денови ве беше навистина топ тема, не само во Охрид, туку и во Македонија, може слободно се каже. Ке го искористам ова моје гостување кај вас, чисто само уште да ве прашам доколку може за они постојани акции кои што ги имате за поривување на Охридското езеро, значи со Јаголи, знам дека исклучиво преку вас оди овие акции одат. Колку до сега имате и дали ќе ги има и ова 2017? Добро, благодарам на прашањето. Значи, АДЛМ, Подружница ХЕС Глобочица, секоја се труди и вложува во заштита на животна средина, во унапредување на животната средина. Само еден сегмент од нашата интеракција со околината е порибувањето со јагула. Ова година на три наврати извршивме порибување. Околу 3 тони подмладок од пастрнка е донесен во Охридското езеро, со што околу 90 до 100 илјади парчиња подмладок е порибено. Езерото ние и во минатото сме имале пракса секои 2 години да порибуваме со одредена количина на подмладок, бидејќи оваа година
беше поинтензивно, во 2017 нема да порибиме, 2018 ќе ја продолжиме. Традицијата. Инаку тоа е дозволено и со сите документи и закони, не е дозволено внес на неавтохтон некој вид во Охридското езеро, освен јагула. Ние тоа го почитуваме и го спроведуваме. Освен ова акција, можам да кажам дека и многу други активности преземе елем во унапредување на животната средина. Како компанија ги имаме стандардите ISO 9001, ISO 14001 за заштита на средина, стандардот ОКСАС за безбедност и здравје при работа и максимално ги исполнуваме. И секоја втора или трета година има ресертификација на тие стандарди и секогаш ги исполнуваме. Што друго би напоменал, доколку е интересно до заедницата, ево секоја година го очистиме коритото од реса на Црниот Рим. Беше актуелно затрупаност на Дебарското езеро со дрвен и комунален отпад. Работниците извадија можеби 1000 вречи на комунален отпад од Дебарско езеро. Значи, постојано земаме примероци, го испитуваме квалитетот на водата и се грижиме тој да не биде под определеното ниво, да не дојде до загадување на водата, која што е со некој стандард до втора категорија. Акциите ги има многу, ние постојано сме во контакт со вас, редовно не информирате за многу што ви се постојани акции, така да нашата соработка продолжува и во следниот период. И не останува, наистина ви се заблагодарам што веднаш се одзвавте на нашата покана да проговориме за проблемот кој што изминатиот период беше актуелен. Верувам дека со ова што го слушна граѓаните, сега веќе ќе бидат поспокојни, дека сепак навремено се контролира водостојот на езерото и нема да се дозволи ништо да му наштети на живиот свет во него. Ви благодарам и за крај само сакам да најавам некоја следна тема, која што во моментов не ја, а за неколку месеци ќе биде актуелна. Тоа е проблемот со високите води на Охридското езеро. Проблемот со сатеска можноста за делумно или целосно свртување во старото корито. Овозможување на проектираниот проток по коритата на река Црн Рим, како би било овозможено брзо растеретување на водниот потенцијал на Охридското езеро и градовите и околните населби да бидат секогаш безбедни. Поети ми се многу обширни, така да денеска ние гостувавме кај вас, очекувам вие да гостувате кај нас, кога ќе ги образложиме истите се разбира со актуелноста, нели кога ќе имаме многу повеќе вода, да видиме тогаш како реагирате и што се прави за сепак, повторно да се одржи онај минимален минимумот, нели кој што треба да го има езерото. Навистина ви благодарам, така да во некоследна прилика ќе проговориме и за овие теми. Благодарам.